Pod mototo Ljubov sekom omraza nikom organizacijata Ahmedija dodeli humanitarni paketi po povod praznikot Рамазан Байрам. Во источна Македонија ке се додела 450 пакети. Нашата акција зема голем замов и ние не сакаме да ги делиме луѓето и затоа токму нашето мото е Ljubov секому, омраза никому и баш затоа ние сакаме оваа акција да спроведеме меѓу сите граѓани, без разлика на вера, нација. Вакви хуманитарни пакети организацијата дели за двата големи муслимански празници. И сада, после месец Рамазана... По месецот на постот го славиме Рамазан Байрам, затоа делиме пакети за граѓаните. Ова го правиме повеќе години. Сваке години поделиме вако пакет меѓу граѓанима. За граѓаните оваа помош е добре дојдена за достојно да се одбележи големиот празник. Епа, благодареме што испратихте за Байрам да славеме. Фала ви многу, Господ нека ви дава здравие. Хуманитарни пакети се поделија во Пехчево, Црник, Берово, Виница и Кочани.